Татко и син во Каменичка Косевица останаа без покрив над главата. Нивната семејна куќа синоќа изгоре во пожар, кој најверојатно започнал да се шири од неисчистениот оџак. Каменичките пожарникари по пријавата на пожарот во 22 часот и 15 минути интервенирале со две противпожарни возила, а интервенцијата завршила во 6 часот утрово. Во локализацијата на самиот пожар учествува противпожарна единица од Каменица со четири пожарникари, значи две возила и пет лица од местното население. Едноставно нашите сознанија кажуваат дека пожарот настанал од неисправен димоводен канал, односно од неисправен оџак. Старата куќа подлегнала на пламените јазици, при што целосно изгорел првиот спрат од куќата. Интервенцијата започна веднаш од кога отидовме на лице место. За жал, пожарот на куќата беше во напредна фаза. Се што можевме да направиме е да го спасиме долниот спрат, меѓутоа не можевме да го спасиме горниот спрат и кровната конструкција. Несреќата на семејството Митевски веднаш ги организираше Каменичани, кои организираа хуманитарна акција за собирање помош. Па нивната куќа е скоро целосно опожарена, тие се без кров над глава, немаат каде да престојуваат. За таа цел граѓаните на Македонска Каменица се организираат, кој со што може да помогне за да им се излезе во пресрет, и ова нека биде еден апел до сите граѓани на Македонска Каменица, институции кои што можат да помогнат во овие тешки моменти за нив. Досега каменичките пожарникари два пати реагирале на запалени оџаци во домаќинства, при што еднаш во колективна зграда за домување. Пожарникарите апелираат до граѓаните редовно да ги чистат оџаците, за да се превенираат пожари кои можат да донесат сериозни последици по имотот на граѓаните.